Ја ќе кажам. Убаво да снима двете, како работи Иван и Иван почна ти да кажуваш. Во рамките на интеграцијата на еколошкото образование во еколошкиот образовен систем во проектот Екопакт ние направивме една макета на шума, за чија цел собравме околу 10 килограми на тетрапак, од кои што употребивме околу 8 килограми. На нашата макета ние се потрудивме да претставиме повеќе делови, како што се планини, кои што се наоѓаат на крајните делови на макетата. Потоа следува шумата, можеме да ја забележиме на целата макета. Исто така, од подножјето на планините извира една река која што тече до самата рамница. Покрај реката можеме да забележиме и тополи, кои што знаеме дека ги има покрај сите реки. Исто така имаме и еден мост, кој што поврзува две патеки, две населени места кои што се наоѓаат на десната и на левата страна од шумата. Освен дрвја, планини и река, ние го представивме и животинскиот свет, кој што е застапен во секоја шума, се разбира. Имаме мечка, потоа елен, верверичка, срна и зајак.